Овој авганистанец тврди дека има 140 години. Човек од провинцијата Кост во Авганистан, Акел Назир, вели дека има 140 години, тврдење кое би го направило еден од најстарите луѓе во светот. Назир, кој сака неговата возраст официјално да биде потврдена преку документација, рече дека имал повеќе од 30 години кога Авганистан стекнал независност од Велика Британија. Тој е жител на областите Сабари и Јакуби во провинцијата Кост. Иако не се сеќава на многу настани од животот, тој се сеќава дека имал повеќе од 30 години за време на владеењето на кралот Аманула Кан и учествувал во прославите на независноста. Бев во палатата на кралот Аманула Кан. Тогаш имав повеќе од 30 години и се сеќавам дека рековме дека Британците избегаа и се поклонија. Сите беа среќни и му се заблагодарија на кралот што ги избрка Британците. Многу водачи не следеа до претседателската палата Аргос, но сега сите тие се починати, вели тој. Семејството на Назир брои повеќе од 100 членови, а дури и неговите внуци сега имаат внуци. Портпаролот на гувернерот на провинцијата, Мустафа Гурбаз, рече дека ќе биде испратен специјален технички тим за да се потврди неговата возраст. Ако се потврди возраста на Назир, тој ќе добие посебна здравствена заштита и ќе биде регистриран како најстар жив човек во целиот свет.